По 25 години целосно се санираат базените на Штипската филтер станица, од која вода пијат 50.000 жители на Штип. Согласно веќе отпочнатиот процес на санација и реконструкција на филтер станицата, веќе е опфатен и стариот дел од санација и реконструкција на делот од базените на филтер станицата, каде што се врши комплетно чистење, санација на делови, оштетените делови и се очекува во најбрз можен рок да се пуштат повторно во функција. Иако базените редовно се чистат, годините на употреба на нив наталожиле наслеги од водата што се филтрира, кои сега целосно ќе бидат отстранети. Ова секако значи и подобрување на квалитетот на водата. Значи, од изградбата па до ден денес не се реконструирани базените каде што дотекува водата, тоа ќе го средиме во краток временски рок и Штипјани ќе имаат здрава и квалитетна вода како и до сега за пиење. Паралелно со базените се реновира и фасадата на филтер станицата. Санацијата на базените и фасадата се реализира со 29.000 евра, пари кои останале од кредитот земен од јапонската Џајка за преадаптација на филтер станицата.